Добар ден. Ова е неделното интервју на Радио Слободна Европа. Наш денешен гостин, новоназначениот министер за одбрана Талат Џафери. Господин Џафери, во што се состоеше вашиот предизвик да застанете на чело на ова министерство? Па добро, во секој случај, човек кој што скоро сиот свој животен век интелектуално, физички, професионално го посветил на работите од областа на одбраната и безбедноста. Покрај сето што го поминал во животот, сметав и сметам дека е предизвик да му се овозможи, да му се дае можноста да се справи и со овој предизвик да биде првиот човек во одбраната, за да може сиот придонес да го заокружи, значи, со оваа должност. Во секој случај, како пратеник, значи, во 3 мандати, директно сум бил вклучен со случувањата во законодавството околу уредувањето на правната рамка на статусот на Министерството за одбрана и сите придружни, значи, организациони единици, вклучувајќи АРМ, Војна академија, порано Војна болница, сега Војно-медицинскиот центар и други, значи, организациони единици кои што се во склоп на Министерството за одбрана. Вие знаете дека за голем дел од јавноста е неспојиво вашето дејствување како поранешен командант на ОНА и сегашното како прв човек на одбраната. Како вие ги споивте? Добро, тие кои што сметат дека е неспоиво функцијата министер за одбрана со претходното мое искуство како командант во УЧК, покажува уште за еден факт дека тие луѓе, односно тие поединци кои што ја пропагираат оваа констатација, сметам дека се заостанати во времето за најмалку една декада. Непобитен факт е дека во случувањето во 2001 јас сум бил еден од командантите во единиците на УЧК, но непобитен факт е дека настаните во 2001 се окончани со потпишувањето на Охридскиот рамковен договор, по кој што договор Собранието ги изгласа измените на Уставот на Република Македонија, по кој што договор Собранието на Република Македонија во 2002 година во првите месеци, односно во првото тромесечие, донесе 2 битна закона. Едниот закон беше законот за посебните права на припадниците на безбедносните сили на Република Македонија и другиот закон беше законот за амнестија на припадниците на УЧК. Тие 2 закона и беа во склоп на Охридскиот рамковен договор и како такви овозможија да се пристапи кон примена и извршување на основните определби на Охридскиот рамковен договор за реинтеграција на сите оние припадници на УЧК кои што можеа да се интегрираат во институциите на државата. И за овие 10 години грото луѓе кои што претходно, како и јас, беа во редовите на армијата, а се приклучија кон УЧК, како резултат на таа определба на Охридскиот рамковен договор, повеќето нив се вратија и делуваат во рамките на армијата на Република Македонија и држат функции, должности спрема формацијата која што впрочем е подпишана од врховниот командант, тоест од претседателот на државата. И во тој контекст, значи, непобитно е мојата номинација и именувањето за министер во контекстот што оние што пропагираат противењето, значи, за моето именување, сметам дека се заостанати во тоа време. Како се чувствувавте во текот на протестите кои што се случија по повод вашето назначување? И дали воопшто помисливте на оставка тие денови или после нив? Јас се однесувам професионално во се една задача која што ја добивам
ова задача, као и задачата пратеник, е задача која што ми е дадена од граѓаните. Викам ми е дадена од граѓаните затоа што како пратеник, избран на слободни избори во третиот мандат на предвремените парламентарни избори 2011 година, од граѓаните на изборна единица 6 добив доверба да ги представувам во собранието. Собранието изгласа предлог, односно номинација моја од страна на владата за извршување должноста министер. Во демократски системи, во демократски држави непобитна е можноста да се отповикува номинацијата, односно изборот, затоа што индиректно, значи, ова е волја на граѓаните. По однос на размислувањето за оставка, и професионално, и карактерно, и како човек, никогаш не сум се повинувал пред никоја пречка која што ме следела во животот. Сметам дека сум подготвен и емоционално, и професионално, и човечки да го поднесам сиот терет, без оглед на можните притисоци кои што се вршат од надвор. За мене, уште еднаш ќе кажам, битна е волјата на мнозинството граѓани на Република Македонија, кои што низ процесот на номинација и избор ја искажа довербата јас да бидам министер за одбрана на Република Македонија. Впрочем, и уставно и законски немам никаква пречка да ја обавувам ова функција. Мислите ли дека некој стои зад подгревањето на меѓуетничките тензии и кому би му одговарале во овој момент? Видите, во пракса јас не се отеретувам со настаните во смисла не е моја надлежност и не е моја потреба да се бавам кој би бил, односно да идентификувам кој би бил организаторот, кој би бил носителот, зошто би било тоа така. Правото на протест е загарантирано право, уставно, законско, но како право за искажување мирен протест. Све друго е во надлежност на други институции и на други органи и одговорностите се на тие кои што ги организираат, односно кои ги иницираат. Очекувате ли некакви проблеми или инциденти на предстојните локални избори? Како член на политичка партија сме ги превземали сите неопходни мерки тоа да не се случува и ете и ова можност и јас да ја искористам можноста да апелирам до сите граѓани да не потпаднат под влијание на провокации кои што ќе ги доведат во ситуација да дојдат во спротивност со законските одредби. Изборниот законник по однос на спроведување на изборите е јасен и дециден и од 2008 година и во практична смисла е спроведен, а изборот е личен на секој кој што ќе се нафати да навлезе во действија кои што се косат со законските одредби, треба и јасно да очекува и на контрареакција на институциите соодветни, а според законот за спроведување, значи, на овие аспекти на изборниот законник е надлежно Министерството за внатрешни работи, Министерството за правда и други институции за гонење на казниви дела. И во тој контекст јас не би имал што повише да кажам по однос на настаните околу изборниот процес. Ви благодарам за разговорот. Благодарам и вам. Го гледавте неделното интервју на Радио Слободна Европа. Пријатно.